Ретко кои од лицата над 50 години поседуваат компјутерски вештини. Ова го покажало истражувањето на Националната алијанса за европско образование и мобилност, кој го реализираат проектот Компјутерска писменост на новото време. Со немањето општи познавања од IT технологијата, овие луѓе тешко се прифатливи од пазарот на трудот. Овој проблем освен државата се соочуваат и Бугарија, Шпанија, Португалија и Естонија и проектот се реализираше во сите 5 држави. Проектот е одобрен септември 2017 година од страна на Национална агенција за европски развојни програми од областа на образованието и мобилноста. Македонија е една од ретките земји која што не е членка на Европска унија, а има таква канцеларија, представник на Европската унија. Програмата е на Erasmus+, стратешки партнерства под програма образование за возрастни. Оддамна го имавме увидено фактот дека кај повозрастните лица, кај лица над 50 години, постои отпор за учење на нови работи, посебно спрема компјутерските технологии. И кога направивме едно истражување во други земји, како Бугарија, Шпанија, Португалија и Естонија, увидовме и дека и таму се соочуваат со истиот проблем. Па тоа ни инспирира да направиме партнерства со овие земји и сите 5 земји заедно да најдеме начин како да им олесниме на граѓаните. Од проектот што се спроведуваше изминатите години, ќе излезат 3 трудови на хартиена форма од 80 страни како возрастни лица да се стекнат со основни компјутерски вештини, но при крајот на месецов ќе излезе и мобилна апликација за учење на компјутерските вештини. Сега ги правевме истражувањата, ги правевме интелектуалните трудови, ја направивме мобилната апликација и сега ќе видиме на што ќе наидеме. Исто факт е дека оваа старосна граница колку е поголема, толку е помал процентот на користење паметни телефони, што значи дека одреден дел нема да можат да ги почувствуваат бенефитите на апликацијата, но затоа направивме 3 интелектуални трудови кои што се по 80 страни и кои што освен во хартиена форма бесплатно ќе бидат достапни и во дигитална форма да се симне од нашата веб страна. Проектот изнесува 170.000 евра и се реализира преку Erasmus+ програмата на Европската унија за образование на возрастни.